Потоа денеска гледаме дека деспотот одлучи ќе ги распушти сите општински комитети, но не кажа што понатаму, а притоа заборава да каже дека општинските комитети не се виновни за тоа што он се колнеше во дедовината, во татковината, се колнеше во најмилото, дека нема да го направи тоа што го направи кога тргуваше со идентитетот на нацијата, со идентитетот на државата. При тоа кога ветуваше 600 километри автопат, а денеска гледаме и оној кој што речиси готов го наследи, не може да го пушти две години откако избран за премиер. 500 евра просек плата, 100.000 денари за докторите, а тоа го зборувавме и во кампањата, нашите доктори ги полнат клиниките во Европа и во светот. Реновирани училишта, реновирани градинки, потоа ги редеше чевлите, ќе ги враќа луѓето и така натаму, можам да редам буквално до сабајле. За земјоделците кога ветуваше дека ќе имало загарантиран откуп, поголеми субвенции и така натаму. Практично измамникот кој што е носител и кој што треба да биде носител на операцијата Метла е Зоран Заев.